Почитувани граѓани, почитувани новинари, во нашата држава се гради како никогаш досега, буквално секаде, во секој град и рурално населено место. Реформите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија на полето на инфраструктурата се на прав пат и носат вистински придобивки за граѓаните, ги решаваат нивните суштински проблеми. Со новиот буџет, кој е проектиран на 5 милиарди и 810 милиони денари, 83 одсто од него, односно 4 милиарди и 819 милиони денари, се расходи наменети директно за реализација на капиталните проекти. 2,6 милиарди денари се одвојуваат за железници, 446 милиони денари за комунална инфраструктура преку Европската инвестициона банка, 248 милиони денари за водоводи, 247 милиони денари за проекти за локални патишта и 104 милиони денари за нови авиолинии. Во тек е проектот за изградба и санација на улици во општините вреден 70 милиони евра. Тендерските постапки се во подготовка и се очекува во почетокот на градежната сезона да се отпочне и со физичка реализација на терен. Буџетот за 2020 година во делот на транспорт и врски предвидува историски најголеми вложувања во изградба и рехабилитација на патишта и изградба на патна инфраструктура, гасоводна мрежа и реализација на крупни проекти во железницата. Официјалните податоци се доказ дека се гради како никогаш досега. Додека ВМРО-ДПМНЕ инвестираа во барокни фасади и споменици, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку владата која ја предводи инвестира во нови патишта, канализации, водоводи, железници и многу други капитални инвестиции кои се од суштинско значење за развојот на нашата држава.